Министерот за образование Јетон Шакири уверува учебници кима. За трето оделение вели се одобрени во тек печатењето и доставувањето на учебниците, додека за шесто оделение во тек се фазите на одобрување и до крајот на септември ќе бидат достапни. Во однос на спојувањето на предметите, министерот тврди дека наставниците нема потреба да стравуваат за фондот на часови. Бирото изготви според нашите анализи, според протестите, според реакциите на професорите. Јас побарав од бирото да се подготвува техничко решение, фондот, годишен фонд на часове на наставниците по географија, заради тоа што во годишниот фонд не влегуваат само 6 одделенија, влегуваат и 7, 8, 9 и другите години кај што имаат географија. Е ист според тоа што го има и преходната учебна година. Што значи дека нема да има проблем со фондот на часот. Во однос на најавите за можен штрајк од страна на Независниот синдикат за образование, пак министерот најави дека денеска ќе оствари средба со членовите, но повтори дека во септември наставниците ќе добијат повисоки плати и дека со новиот модел на општиот колективен договор ќе продолжи покачувањето. А дали чувствува одговорност како министер за тоа што минатата учебна година дел од учебниците ги немаше до крајот на школската година? Шакири вели дека тој не е одговорен за постапките. Јас одговорот на ова прашање ќе ве молам слободно да го разгледате целосно законот за учебници од основно и средно образование. Секоја одговорност од одредени членови, што е во педагошка служба, што е во Националната комисија и во делот што е кај министерот, јас почувствувам одговорност. Одговорността во овој момент кога зборувам е одлуката за одлучување на економскиот оператор кој треба да ги спечати учебниците. Јас како министер, целата постапка го имам завршена во крајот на месец јули. Не учествувам, исто како министер и како директор, некој директор на основно училиште, не учествувам во ниту една постапка во Националната комисија, во педагошката служба, во мислењата на рецензентите, во мислењата на другите. Не можам да имам одговорност за постапките кои не зависат од министерот или конкретно од министерот за образование и наука. Согласно одлуката донесена на владина седница, сите ученици од основните и средните училишта првпат ќе имаат пролетен распуст, кој ќе трае од 29 април до 5 мај, практика која министерот вели дека се применува во повеќе европски земји која според наставниците и стручните служби ќе донесе подобри резултати.